отидов една екипа која игра дефанзивен фудбал, која беше тотално различна од она што ја го играв во Црвена Звезда. И зашто викам Гутнав? Гутнав затоа што имав можност да одам во Манчестер, во Реал и во Барса, значи тоа сите. Тоа сакам да прашам, кои беа другите клубови? Па сите големи клубови ме бараа. Меѓутоа, знаеш како е, за разлика од денес, каде што и самите италијани кажуваат дека италијанската лига е многу падната. Так. Во моје време италијанската лига беше објективно најсилна во Европа и сите најтражени играчи во тој момент одеа во Италија. И мене некако ме понесе тоа и отидов тамо. Иако времето покаже дека требаше да направиш. Не се навраќаш на минатото како човек си, али има моменти кога си мислиш, пошто тогаш у тие мигови Манчестер не беше Манчестер денеша, ама имаше поле. Не, добро не, во тој период баш дојде Фергусон. Е. Значи веќе една година беше тамо и си мислиш дека некада беше, ќе беше леле до тие. Па ја верувам дека ќе беше подобро, затоа што малце јас сепак отидов и како да ти кажам со сите тие трофеи освоени, а не дојдов како играч кој треба да се докажува. Малце ја навлего во некои грешки, малце се искарав со тренерот, па после со управата. И знаеш кога ќе тргне така работата, тешко е.